Заменик амбасадорот и раководител на економскиот оддел на Германската амбасада во Република Македонија, Ханс Хелге Сандер, денеска ја посети компанијата ИНТ, каде со директорот Никол Чоилиев разговараа за соработката на кочанската фирма со германските деловни партнери. Амбасадорот Сандер во изјавата за телевизија Кочани истакна дека бил силно заинтересиран одблизу да се запознае со компанијата, која 90% од производството, зад кое стојат над 3000 работници, го извезува во Германија. Da die Firma eine der Firmen ist, die jetzt Со оглед на тоа што фирмата не се наоѓа директно во главниот град, во Скопје, сакавме да видиме како тоа функционира во еден помал град во државата и евентуално доколку фирмата ИНТ има одредени потешкотии или точки во кои што би можеле да им помогнеме, тоа со задоволство би го направиле. Фирмата произведува за едни од најпознатите германски брендови, на пример како што е Гери Вебер, и индиректно всушност создава 3000 работни места, преку која што бројка може да се види еден голем удел на германско-македонските стопански односи. Ние за евентуални прашања кои што би дошле од страна на ИНТ во иднина ќе стоиме на располагање како германска амбасада, исто како и германско-македонското стопанско здружение. Wie die Deutsch-Mazedonische Wirtschaftsvereinigung. Директорот на ИНТ Никол Чоилиев го истакна своето задоволство што неговата фирма го привлекла вниманието на германската амбасада и што посетата е искористена за корисни разговори. Ние сме една од фирмите во Македонија која што најголем дел од својата работа ја поврзува со Германија, односно преку 90% од нашиот извоз оди за Германија. И токму од тие причини господинот Санале и денеска одбра да биде наш гостин. Ние сме му благодарни и посакуваме вакви средби почесто да ги правиме овде во нашата фирма и во Македонија. Господинот се интересираше во главном за се она што го работиме, на кој начин го работиме, со кои проблеми се соочуваме, дали на некој еден и друг начин тие можат да ни помогнат. Беше еден многу интересен разговор, разговор преку кој едноставно додирнавме многу точки кои на нас стопанствениците понекогаш и ни стават бариери. Едноставно за мене тоа беше еден многу интересен разговор и посакувам вакви разговори почесто да се обавуваат. Заменик амбасадорот Сандер ги посети работните единици на ИНТ и можеше непосредно да се увери во современата технологија и европската организациона поставеност на компанијата, која во сферата на конфекционерството во државата е водечка.